Сандра Африка гордо ја носи титулата на една од најжешките пејачки на естрадата, а на нејзиниот извајан задник му завидуваат многу жени. Во едно интервју, таа истакна дека не е родена со сите атрибути кои ги има денес, а даде и свое мислење за тоа од што би се откажала доколку мора да бира. Повеќе би сакала да имам рамни гради отколку рамен задник. Веќе бев целосно рамна, така што полесно е да се поправат градите отколку задникот. Нејзината искрена изјава ги насмеа сите присутни. Токму таа, атрактивната Сандра Африка, неодамна имаше свој настап во главниот град, а ние ја искористивме приликата за да ја ставиме на тест. Во рубриката „10 е ама“ ја прашавме Сандра Африка за неколку интересни прашања. Што за неа е 10, а што нула? 10 е али ги обожава песните на Ивана Бумникот. 10. 10 е, ама не го крева капакот на вц шолјата. Ужас. Еден. У, катастрофа. Ели има испод еден? Нула. Нема. Нула. 10 е али повеќе од него ти заработуваш. Нула. 10 е али не ги сака твоите песни. У, нула, како то не може, па мора да се зна. 10 е али е помлад од тебе 15 години. О, 10. То може. 10 е, ама има многу тетоважи. Немо, ја волим 10. Може. 10 е, ама многу понисок од тебе. Понисок. Може, 10, то е океј. Не. Нема мање од мене, нема, така да не може да буде мање. 10 е, ама не е фудбалер. 10, што не може да буде што хоće. 10 е, ама мириса на лук. 10, мо ја волим лук. 10 е, ама носи фејк гардероба. А, нула. И за крај, 10 е, ама не го сака твојот менаџер. А, нула. Мора да га сака. Ај, јао, ето сте.